Утре вечер во 19 часот во Дом на млади Штип ќе биде промовиран романот Рогоз на 23-годишниот Павел Миленковски од Штип. Станува збор за роман во кој главниот лик е агент во пензија, но работи како стручен консултант за расчистување убиства во Штип. Младиот Миленковски овој роман го подготвува две години, а на промоцијата се поканети сите љубители на убавиот пишан збор. Рогоз е проект роман кој што го спремам веќе некое време, околу две години. Значи, станува збор за главниот лик на, се има алиас Рогоз, тој е агент кој потекнува од безбедносните служби на поранешна Југославија и ја прате таа транзиција у службите у современа Македонија. Моментално, кога започнува романот, тој е во пензија и е повикан како стручен консултант да расчистува некои убиства кои се случуваат на територијата овде на градот Штип. Напишаното во романот има голема поврзаност со сегашното општество, вели Миленковски, а во периодот додека го пишувал романот користел многу литература и голем број истражувања. Потребна е и литературата и голем број на истражувања поради тоа што се пишува за работи кои веќе постоеле, како пример тие служби. А тоа не е сѐ откриено и ден денеска, бидејќи тоа станува збор за едни од најдобрите тајни служби кои што постоеле некаде, некогаш и ја бранеле тогашната држава. Баш во таква организација работи и мојот главен лик. И пред сѐ, можеби некои ликови се поистоветуваат со реалните, но тоа е сѐ чисто случајно. Овде има многу поврзано со сегашното општество, кој се критикува системот. Значи, таа апсурд моќта да направи дали да бидат луѓето херои или ќе бидат чудовишта, самиот човек одлучува. Во оваа книга има така испреплетено многу, многу моќни луѓе кои што ја злоупотребуваат својата положба за разни дејствија кои не се во општествена корист. Ова е втор роман на Павел Миленковски од Штип. Првиот негов роман, Поминав, но не застанав, излезе од печат во 2020 година.